Сите хумани граѓани и компании може да донираат храна во рамки на акцијата „Нахрани 10.000“, што ќе се одржи утре во рамки на неделата на солидарност на Црвениот крст од 10 до 18 часот на 29 локации во Скопје, Битола, Куманово, Прилеп, Струмица, Радовиш, Кочани, Виница, Гостивар и Гевгелија. Целта е да се поттикнат граѓаните да донираат храна и да го подигнат нивното ниво на солидарност кон тие што немаат. Над 450.000 граѓани во Македонија имаат проблем да ги обезбедат сите оброци во текот на денот. На овие 29 локации, граѓаните ќе можат да донираат храна која ќе биде со подолг рок на траење. Храната ќе биде ставена во пакети кои ќе бидат дистрибуирани до различни категории на социјално загрозени граѓани, информираат од мрежата „Сите си ти“. Оваа акција се организира во рамки на неделата на солидарност, што годинава од 15 до 21 април се одбележува под мотото „Вашиот прилог значајна помош“. Социјални групи, семејства кои живеат во рурални подрачја и се од социјално ранливи категории. Во рамките на неделата на солидарност, граѓаните може да донираат храна, облека, обувки, средства за хигиена, како и парични средства. Средствата ќе се собираат преку мобилни телефонски броеви 070 075 и 077 143 400 со донација од по 100 денари или преку банкарска уплата на сметка на Фондот за солидарност на Црвениот крст на Република Македонија. Во овој период ќе се организира и хуманитарна акција „Од куќа до куќа“ за обезбедување донација во парични прилози. Според податоците со кои располага Црвениот крст на Македонија, 22,2% од населението е сиромашно. Во светски рамки, во сиромаштија живеат 2 милијарди луѓе, 750 милиони во екстремна сиромаштија, а 800.000 во хронична глад.